Davo naša zemlja, umi deca odav, što na majka ličat i na tatko svoj. Makar se koj treto, štrko tago nosi. Pomisli na nas, pomisli na utre, što pomisliš na mene, pomisli na sebe. Čukna i toj čas, za jedno novo utro, vreme za bebe. Јас сум Морце Миладиновски, во брак сум со Јадранка Трајановска, од Кичево сме и очекуваме принова. Јас сум Јадранка Трајановска, во брак сум со Орце Миладиновски, сме од Кичево и го очекуваме нашето прво бебенце. Јас сум Мара Миладиновска, мајка на Орце Миладиновски, свекрва на Јадре. Јас сум Костеска Јулијана, сестра на Јадранка. Со Јадранка се запознавме една вечер во дискотека Енигма. Случајно, сосем случајно, јас одев до ВЦ, мислам дека, и застанав да разговарам со моја братучетка, а па таа разговараше со нејзина соученичка, и сите, муабет и вакво, такво, ама не се знаевме со девојчето, кој си ти, кој сум јас, а, и братучетка, јас сум другарка, и таква, школска, молска, и Јадранка сум јас, Орце, и така се запознавме прв пат. Веќе наредната средба, другиот викенд, веќе се познававме и се дојде, се поздравивме. Разговаравме накратко, но искрено нашата врска почна многу другарски на почеток. Немавме некои разговори на тема да се почне некоја врска, него беше другар. И секогаш кога ќе се видевме случајно во чаршија, многу ни одеше муабетот. Ептен, значи, се заборававме од муабети. И по неколку такви средби на вечер, решив еднаш каде ја викнам на кафенце, денски да се запознаеме по-добро такви ствари, и дојде еден ден, се видовме. Почнуваше да ми дава некои комплименти, во разговорот така, и нешто ќе ми дофрли дека сум убава или дека нешто. И веќе јас почувствував дека има нешто тука од негова страна, меѓутоа и тоа мене ми годеше и мене ми се допаѓаше на некој начин. Една вечер, кога дојде, му беше на мој братучет, мислам, роден ден, се частевме ово, она, и бе во друштво, и ја викнав да дојде во мојато друштво, онака, ѓо случајно, ама да дојде кај нас. И дојде таа, седевме, разговаравме, се замуабетивме уште еднаш. И кога приметивме после околу нас, сите беа заминати. Друштвото се разотишло, тие ни рекле чао, ама никој не сетивме ние, значи воопшто, никого. И дури со сестра ми дома разговарав, бидејќи таа го познаваше него. Ја прашував каков е, што е, дали е добар, да ми каже нешто повеќе да дознавам за него. Ние имавме така и покрај сестрински другарски однос, значи бевме многу отворени една кон друга. Се за мене обично и кажувам, значи нејзе, имаме поблиска комуникација. Цела вечер, да речам, долго не склопивме, се зборувавме цела вечер и ми се отвори во врска со некои работи, меѓутоа, не знам, се уште ми е страф на некој начин, не знам дали сум спремна за да влезам во една врска. Многу ми беше важен нејзиниот разговор, значи, за и јас некако да си ги распознавам чувствата, дали се искрени или само е симпатија. Топивме во врска, тогаш, на убави песни, и ги погодија песните, нејзини пуштија песни така. И тогаш стапивме во врска. Кога стапивме во врска, веќе им соопштивме на пријателите, на сестра ми, кажав, излегувавме постојано, и преку ден, и на вечер. Редовно се излегувавме, како дечко и девојка, во чаршија, нова година, вамо тамо. Време е за бебе. Три
години значи бевме во врска. После тие 3 години Орце значи веќе си планирал да стапи во брак со мене. Јас на некој начин знаев дека кога тогаш ќе се случи тој момент, меѓутоа не знаев кога точно. Како да ја поверам, дали да правам нешто или само онака да разговараме, да се договориме, а бидејќи дома веќе мајка ми сите, ајде да се жениш, да се жениш, ама јас сакав да се женам веќе и се поклопи. Се потрудил тој да биде малку на специфичен начин самото побарување да стапиме во брак. И една вечер, значи, бевме на роден ден кај наши пријатели и ми предложи да излеземе во кафич. Ама јас имам друг план, да појдеме на роден ден, да појдеме во чаршија и некако да испани да ја побарам за жена. Излеговме таму и тој ме викна, значи, настрана, дојди, вика да ти кажам нешто. Ни на крај памет дека ќе ме побара за жена, па баш вечерта. Мислев дека нема шанс. И ја фатив за рака, влегуваме внатре и појдовме на истото место каде што претходно стапивме во врска, на истото точно место кај подиумот, каде што игравме на песните, што беа погодени. И, а во меѓувреме сната скришно ми го даде прстенот, го стави во џеб, појдовме таму, клекнав на коленица и го подадов прстенот, таа се сложи. Не насетував, воопшто не насетував, мада што ми годеше тоа внимание, дека ете се подсетивме како сме се запознали, како сме стапиле во врска. И откако ме разнежни, клекна на колена и веќе го извади прстенот. Јас вака само го чепнав кутивчето и сватив што е дека сака да ми предложи брак. И тој момент за мене беше многу емотивен, дури се расплакав во тој момент. Се загушивме, поуживавме во моментот, потоа се вративме назад и им кажавме на сите, па гушкање, па честитање, ова, она. Појдоа кај Бајага, па Бајага ни честиташе, демек со песна, ајде сега за младе, за лево, десно. И испадна интересно. Не знам, сега репертуарски, како шо му иде, а не ја допамтив песната, ама битно ни честиташе и тој. Значи, случајно се погоди, едем. Еден од другарите, значи, на Орце, појде да им каже, значи, на групава Бајага свиреше, да ни честита и тоа не изненадија, значи, со тој гест. И така, малку беше јавно запросување, малку ми беше понезгодно, ама сепак се чувствував среќна. И така, испадна интересна зафрканција со моето побарување, после се правеше муабет дека во средот кафич сум клекнал и сум го дадел тоа, ама тоа беше така. Така ми дојде од душа мене да го направам тоа. И помина веќе време повеќе и веќе му викал, хајде сине женице, да исчека малечко, да се израдува да су помлада. Ќерка, син, што било да ми имаш, да се израдујме сите. Теравме живот младалачки, значи излегуваме в чаршија, се дружевме со друштва, по кафани, кафичи, се тоа. Но сепак дојде време да ти фали нешто, значи брат ми доби внуче, откај сестра и две внучиња, другар еден дете, друг дете, трет дете и мене ми фалеше нешто. Дури не се чувствував некако чудно затоа што сите со деца. А и мене почна ми фали дете и се одлучивме да пробаме и да имаме дете. Почнавме почесто да остануваме дома сами. Па дури дома ни беше празно. На нова година ја кити мелката. Ама не ни е тоа, значи потребно ни беше некоја детенце да се радува на тој момент. Јас бев на работа, Јадре беше исто на семинар, мислам нешто така, и кога ми се јави, вика, имам нешто важно да ти кажам, сега таа се мислила лично, не лично, што е работата, абе не знам што да ти кажам, и ми кажа, рече, трудна сум. И не знаев како да се радувам повеќе дома, значи, дури од радост солзи ми затекоа, а телефонски ми кажа да беше во живо, може да и појако ќе беше доживљаот, но сепак и таа не можела, ја разбирам, да доиздржи да се видиме, значи. Кога останав бремена,
прво јас самата се изненадив, пошто многу брзо некако дојде тој момент. Најпрво направив тест за бременост и кога дознав дека сум трудна, не можев да издржам. Значи, не бевме во тој момент заедно со сопругот, тој беше на работа во Скопје, јас бев во Кичево. И не можев да дочекам да се видиме лично, морав да му се јавам на телефон. И кога му соопштив, така, многу беше среќен, радосен, јас бев многу возбудена. И ама сакавме и да се осигураме, значи, да појдеме на доктор. И ептен се прерадував, потоа им кажавме и дома на сите кога се осигуравме со прегледи и се дека е во ред, почна бременост и тераме така сега. Многу бев стретна, не знам постретна мајка, што знам така многу си и сакам сите, си имам и друг син, и тој порано ми се ожени, си имам и од него на внуче. Ја ќерка немав, а многу сакав, а очекувам двајцата да имат ќерки. Душ сум помлада да ја променува во фустанчиња. Моментот кога им сообштивме на свекрва ми, таа најмногу се радуваше за тоа што и најмногу го чекаше тоа внуче. Постојано ни викаше, ајде што чекате побрзо, имајте си дете. Дека е убава работа, дека да не се секираме, дека ќе имаме помош од нив. Не охрабрува и таа најмногу се израдува, значи кога им сообштивме дека сум бремена. Помагам колку што можам, но цврста женска, да не речам, многу пешачи, сама сака да оди и до пазар, и до град, и пешачи по 2-3 километри, не и представуваат проблем, не се жалит за нешто, јас помагам сепак за што и да треба нешто за кревање, за такви работи, фала Богу. Јас имав многу лесна бременост, иако, значи, никој од тие работи што сум ги слушала од други, дека им се лоши, дека им се повраќа, дека им е тешко, значи, јас тие работи, мислам, немав такви мачнини. Немам тешкотии во бременоста. За бебето ние не сакавме да знаеме што е и значи упорни бевме, дури и луѓе во не ни веруваат дека не знаеме што е и јас на пример не прашуваме по доктори. Случајно докторката при преглед и се лизна, а вашето случајно да не беше машко, ама та не потврди, само спомна и сега наговестено ни е, ама не ни е дефинитивно посочено и сега еве да се правам дека не знам, ама прегледите си беа се во ред, детето си беше се во ред, си напредува најнормално. Се движам, пешачам, функционирам најнормално дома си, работам, значи сите работи си ги работам сама, бидејќи живееме сами со сопругот кога сме во Скопје, значи. Кога ќе дојдеме за викенди во Кичево, свекрва ми тука е да ми направи ручек, да ми угоди. Имам овде вака поголема поддршка од нив и поголема помош. Меѓутоа, во секојдневните обврски сама си ги извршувам и не ми е тешко. Немам желба никаква, дете како дете, многу сум дечар, ги сакам децата, си играат со мене, ме сакаат и тие мене. Какво и да е, јас ќе го играм во секој случај, значи без проблем. Па сите сме во исчекување, значи да излезе бебето на свет. Поготово значи моите внучиња постојано ме прашуваат тето кога ќе се роди бебето, како ќе се вика и така, значи сите сме во исчекување. Веќе последниот месец и јас повеќе го исчекувам, сакам што побрзо да се породам. Дома имаме значи внуче од брат ми кој што ептен не ме попушта, од кај сестрата на Јадри имаме две внуки кои што ептен ме сакаат, значи ако сум им тетин или крвно неврзан, не сме врзани, но сепак многу децата ме сакаат или знам како да им направам да им бидат интересно, се прпеламе, се играме, се бориме, ги кревам, ги фрлам, значи што сакаат правам со нив и ептен сум поврзан со трите внучиња. Кога се тука ми е многу убаво со нив или ние кај нив или тие кај нас, значи си играме строго, си ги полнам батериите со нив, па ќе се надевам дека и со моето ќе биде така, ќе си уживаме и така. Добар ден. Добар ден. Па нешто за машко дете, некои шпикозли, комплет чиња, пижамчиња, нешто да за бебенце. Има убави шпикознички, така нешто. Време е за бебе.
во 5 сат са бајле. Ја сетив невестата кај што нешто се витка, звуци испушта, а јас веќе бев во длабок со нама, се разбудив. И што е, како е, вика, имам болки посилни. И си мислевме што да правиме, како да правиме, да одиме, да не одиме, како да правиме. Ајде, рековме, ќе чекаме, затоа што докторите ни рекоа, чекајте, болки, силни болки. Кога отидовме првиот пат на болница, околу 19 часот, ми направија ЦТГ, меѓутоа ЦТГ-то не покажуваше болки, вика, овие не се болки за породување. Уште, вика, ти е рано. И добро, викаме, докторот не беше тука да направиме преглед. И вика, ако има, значи, ако добиеш појаки болки или ако ти пукне воденјак или некои други знаци, вика, дојди кога сакаш и, например, и вечерва. Меѓутоа, ако не, утре са бајле, ќе си направите преглед со докторот. Добро, се вративме дома, болките стануваа уште посилни. Јас на зафрканција малку. Викам, овие ако се предпородилни болки, какви се породилните болки? А усвари, значи, јас во моментот веќе сум ги претрпувала тие породилни болки. И тука беа сопругот со мене. На еден период и свекрва ми беше тука качена. И крај 11 сатот, веќе 10 и пол и 11, ја гледав, невестата веќе крајно беше. Дури и та предложи, ајде више да одиме. Значи, стварно се болките силни, а не знаевме, се уште не знаевме да ни треба, бидејќи сестрите ни рекоа, дојдете, утре са бајле. Сопругот, значи, беше многу внимателен. Ми помагаше околу дишењето, да се смирам, ми викаше дека што ми требаше нешто да ми донесе или едноставно само што беше покрај мене, ми беше доволно, значи, да имам поддршка дека не сум сама. Инаку не можеше и нешто многу да направи. Веќе ЦТГ-то беше завршено. И очекуваме секој момент излез доктор да ни каже нешто, дали било тоа лажна тревога, па дома ќе се враќаме, дали се нешто, значи, веќе породилни болки. Иако во мене чувствував дека веќе е дојдено времето. Се вратив дома по торбите, да ги земам турбицата спремна за бебето и за нејзе. И на враќање, бидејќи на болница појдовме и дојде таму сестра од Јадре. Таа остана да чека, ја дојдов дома. И на враќање ми се јави она да имам јадење за нејзе. Мислам за Јадре после пораѓа одвика да не се чувствува гладна, нешто земи за јадење и млеко, такви работи за пиење во болницава додека е. Излезе докторот. Доктор Љупче излезе и ни вели браво, Јадре ја завршила цела работа дома. 8 прсти отворена, имат породилни болки. Одиме сега, значи, едно прочистување и директно одиме во родилна сала. И сега, кога го слуша тоа некој што поминал веќе ни стоа, и многу е потешко за тој што чека надвор. Значи, 100 пати реков, може 10 пати да се пораѓав ја, само еднаш да не чекав. Немаше време, значи, да ме онеса соба директно во породилната сала. И породувањето траеше околу 20 минути, пола сат максимум, значи, многу кратко. Во тој момент болките завршија, добивав само напон. И само пред да ја однесат во родилна сала, излезе тука, ми ги даде тие лиштата што ги имаше пресоблечено. И вела, сега готово, тоа е тоа, дојдено, сега храбро, немат плачење, викање, кукање, сето што е било, значи, сето тоа претвори го во напон, ти олесни си се побрзо, бебето не го мачи, и тера, ја имам верба вела во тебе. И додека бе во продавница, ми звонише сестра и на Јадре и вика, ајде, доаѓај, плачи. Добив некоја сила и така одеднаш турнав и излезе бебето и тогаш почувствував огромно олеснување. Значи, таква леснина, болките завршија. И само вака ја подкревав главата за да го видам бебето. На све друго заборави. Очекува, значи, најубоје што ќе се слушне, во родилна сала и плачот од бебето. Значи, се породила, ја веќе не знаев што да правам, нозите ми се пресекоа, не очекував ни толку брзо, значи тоа беше во 12, што знам ја, само што излегов од болницата, дојдов дома, земав торбата, се враќам назад, се породи женава, кога стигна? И ме изненади така, ептен, мислев ја дека ќе стигнам, па ќе чекаме во текот на вечерта да се породи. Ми се јавува, вика, плачи, бебето иде, и појдов тамо. И само што појдов, излезе докторот, ни кажа, добро е, се е во ред. Така, ми кажа дека се роди 3 кила
и 650 грама, дека е долго 52 сантими, дека е големо бебе, дека се е во ред. Сеја ви дома, ми моите чека и тие не знаеја дека толку брзо се ќе се, значи, еден сат од одење во болница до пораѓајот. Излезе докторот, потоа излегува и сестрите и Јадри излезе, насмејана, добра беше, не охрабри нас, дека ја добро, видовме бебенцето и ни олесна на сите. Си дојдов дома и после не можев да заспијам цела ноќ буден, чекав да дојде са бајле да појдам да не треба нешто да ја однесам. И си бев расположена, многу среќна бев, заборавив на болките, само сакав да го гледам бебето, да ми го дадат, да го подржам. Така, кога излегувавме надвор, со нетрпение чекав да ја видам сестра ми и сопругот. И тие малку беа испаничени. Кога ме видоа, значи, беше многу емотивен моментот со сестра ми, кога ме виде и ме прегрна така силно. И не знам, така ја немам видено до сега. Обично таа е постара од мене и била поиздржлива, посилна. И некако сега не беше баш фен. Добро утро, Јаданка. Како си утрово? Добра си. Епа да видиме вака денес е убав ден за тебе. Денеска конечно со твоето бебе си одиш дома. Ова ти беше прва бременост, прво раѓање. Се убеди дека не е тешко така. И од ова што досега го стегна ти како искуство, сигурно си задоволна во нашата болница, а и задоволна си што имаш еден прекрасен син. И очекуваме дека едно раѓање добро помина, една бременост успешно помина и очекуваме по трет пат да се видиме тука, и втор пат и трет. Денес ќе ти спуштиме дома, ние ти стоиме на располагање во секое време, наврати тука за се што не ти е јасно. Прво знаеш, ние преферираме, инсистираме кај мајките природен начин на исхрана. Најприроден начин на исхрана тоа е доењето. Јадранка, да знаеш, второ и трето дете не е две и три обврски. Второ и трето дете, втора и трета радост. Ова ти го кажувам од лично искуство. Јас сум татко на три деца, сите се со високо образование, сите имаат постигнато успеси во животот и сите ние, целото наше семејство е среќно. Значи, две, три деца, значи, уште еднаш да ти повторам, две, три радости плюс, а не обврски и заложени. Да бидеш сигурна да. Тоа. Кога го видов бебенцето прв пат, не можам да опишам, значи, не знам, чувството ми беше неверојатно, како цел живот да било со мене. Не знам, јас сум многу под деца, значи јас многу сите деца си играат со мене, еве гледам и внучињата и се, значи деца сакам, ама овако го видов нешто неописливо беше и дека ја видов Јадре среќна, така ме охрабри и таа ја неизе, валјда ја охрабрив и неизе и не знам, не се опишува тоа чувство. Го видов, не знам, бидејќи ептен малечко ми идеше и да го гушнем, ама ајде ептен бебе во сестрата беше. Добар ден, вие сте таткото. Да. Нека ви е здрав и жив синот. Таво, болен таво. Да растит. Бебенцето таво, е добро, прегледано од педијатар. Ние сме задоволни од мајката. Мајката е супер. До година пак да ни дојдите за друго бебенце, таво, здраве, па и за трето. Тешки. Со здравје да си одите за дома. Веќе уште кога си дојдов од болница, не можев да замислам како претходно значи ми бил животот. Јас толку се навикнав со бебето, мислам дека постојано е со мене. И не ми е толку тешко, значи едно дете ми е, сама сум слободна, значи имам поддршка ете и помош од сопругот, од свекрва ми, од домашните, значи сите. И целосно сум посветена на него. Дури некогаш и домашните обврски малку ги запоставувам. Насочена сум целосно на бебето. Се навикнавме брзо. Ајде побрзо диште каде су помлада да им помогна. Така, Господ си ми даде внучињава, многу си су радосна, многу си ги сака. И снаите ги сака, и дечињата сите. Стретно си живееме, убо. Кога дојде дома, или денот дојдува дома и ново нешто е веднаш така бебе, замирисува куќата на бебе одеднаш. Само да си седиш и да го гледаш, така, и ништо друго не ти треба, денот ти поминува. Само од гледање на бебето, интересно ни беше. Вечерно, нели тоа, кога е гладно, ќе се расплачи, ноќе, прво уште од првата ноќ, на два сати, на сат, ќе се расплачи, па стани, па легни, не спие ми, ама сепак не се жалам, пошто
уживам во секој момент со бебенцето. И од првиот ден и до сега, значи, уживаме цело време, сите денови е супер. И да стани, и да легни, тоа е. Немам страв, значи, го капеме заедно со свекрва ми, го пресоблакам. Се тие работи, значи, од самиот почеток си ги правам. Јас и немам никакво, како за прво дете, немам никакви стравови. Ја повтам, песни му пеа. Нема песна која не сум испјала. Значи, сине, крути, че би крути. На, бабана, симче. Ја стари песни му, уште што сме оле на школу, ги му и пеам. На, симче. Искрено не очекував дека толку ќе се снајдам, затоа што многу со мали бебиња не ме видувало. И сум чувствувала страв да фатам, например, толку мало бебе, нема вкапено предходно, например, деца. И мислев дека нема да се снајдам толку добро, меѓутоа самиот мајчински инстинкт проработе и одлично се снаоѓав, значи... 20 минути цицат активно, судмор, нормално, малко ќе се заморете, е така, и така нема да го оставаш, така 20 минути, тоа му е доволно. Со тие паузи што ги прави, ќе цицат доволно неколку пати, па ќе се одмори, па само да го не оставаш, 2-3 пати да овај сцена, да цицат, да повлечат, па после да ти спие, затоа што многу брзо ќе се буди. Животот ми се исполни ептен, значи бебенцето, не знам како кец на десетка дојде, ептен живам во него, многу си го сакам, одвај чекам да го видам кога не сум подолго време до него. Одвај чекам да го видам и си го сликам во телефон да си го гледаш кога ред, ја тука ќе ти текне да си го видиш бебенцето, ќе си го видиш бебенцето. Уживам во него, значи просто ептен ми е мило. Многу си сакам, многу сум стретна, очекува до година, до друга година да ми имаат девојчиња. Јас сум близначка, многу е чувство тубо и близни да имаш. Многу сака и то девојчиња да им се. Сима сестра, ми се викат Магда. На, синета, многу ме сакат. Дете, јас имам голема желба да имаме дете, затоа што, не знам, имаше некоја интерна шала меѓу мене и Јадре, кога ја гледаме рекламата со луѓето што имаат кариера и луѓето што имаат деца, и си се зафркававме, вакви не сакам да бидиме, цело време и викав. И имав желба за дете јас поголема, бидејќи Јадре е помлад од мене. Има време да не речам, ама јас се чувствувам дека сум испремен и сакам да имам дете и со години, и со желба, не знам, и ми се освари желбата, така речено. Мислам дека секоја жена треба да го почувствува тоа чувство, значи да си го земе детето во раце и дека тогаш животот поинаку ќе гледа на многу работи во животот, не само на, значи, и поодговорна и поемотивна жената станува, значи, кога ќе роди дете и посигурна во себе, може дека постигнала нешто во животот, дека создала нешто што ќе се гордее некогаш. Мислам дека секоја жена треба да се изреализира како мајка. Да сме повеќе, давам јас баш се, да во наша земја уми деца одат, што на мајка личат и на татко свој, макар секој трето штрко да го носи. Штрко да го носи. Помисли на нас, помисли на утре, што помислиш на мене, помисли на себе, чукна и тој час за едно ново утро. Време за бебе, време е за бебе. На мене, помисли на себе, чукна и тој час за една.